Откако се олабавија владините мерки за заштита од ширење на коронавирусот, во детската градинка Младост во Тетово започнаа активностите за уредување на надворешноста на објектот Тетекс, но и подготовка на просториите за прием на децата во сите објекти. Во тек е бојадисување на фасадата, пошто ќе се уреди и дворот, во кој ќе се постават нови клупи, ќе се поправат детските реквизити, а ќе биде променета и влезната врата. Веќе и ние како вработени во градинките се ангажиравме за да исчистиме, средиме во внатрешните простории, каде што вработените доаѓаа во групи по две, по две, за да исчистат занималне, да ги средат. Јас превзедов мерка да, кога ќе ни дојдат дечињата, да видат нешто ново изработено, значи фасадата на градинката, тука ќе се среди и дворот, и овие реквизитите, и све друго што би требало да има средено во еден двор на градинките. Набавивме и душечиња за рекс креветите каде што спијат децата. 147 деца се на списокот за прием во градинка. Пред официјално детската градинка да започне со работа, ќе се изврши и комплетна дезинфекција на објектите. Рачунаме дека во секоја група ќе имаме по четири-пет деца, по ова што се пријавени, а ако треба и истите групи ќе се поделят во занимални, каде што ќе има помалку деца, за да можат да имат повеќе простор. А и сега е веќе летен период, па пошто ќе се средуваат двороите, ќе гледаме повеќе време да бидат во дворои децата. Во влезовите ќе имат апаратчиња за дезинфекција на раце, од страна на Министерство ни рекоа дека ќе ни се достават и апарати за мерење на температура за ковид. Свите објекти се чистат, се дезинфицираат од наша страна, а потоа, откако ќе ни кажа кога ќе започнеме со работа, претходно ќе повикаме да се дезинфицира од страна на јавно здравје, за да биде тоа комплетно дезинфекција, дератизација и дезинсекција на објекти. Во насока на превенција од ширење на заразата, идната недела ќе се направи скрининг на вработените во градинките во Тетово.